Борба на лекарски суети, политички реваншизам или реални причини за разрешување во здравството. Кадровските смени ги скараа дел од лекарите на клиниката за кардиологија. Откако беше разрешен од функцијата шеф на интервентна кардиологија, кардиологот Сашко Кедев обвини дека бил деградиран, а министерот за здравство политички разрешувал и именувал директори и шефови на одделенија. Новиот директор на кардиологија Жан Зимбаков пак контра Кедев. Вели го разрешил затоа што честопати не доаѓал на состаноци, немал мој термини, покажал негрижа кон пациентите. Не доаѓаше наутро на работа како сите доктори, воопшто не постои на листата за електронска регистрација на времето за работење, не присуствуваше на ниту еден утрински состанок на кој се реферираат и дискутираат пациентите со што покажа негрижа кон пациентите. Единствен доктор што немаше мој термин, ниту било каква работна обврска. Не беше во тек со пациентите во интензивна нега и за кој како шеф на интервентна кардиологија требаше да направи проценка и договор за интервенцијата. Побарајте пример на друг шеф на одделение во било која друга клиника кој се однесува така. Затоа е сменато шеф на одел. Доктор Кедев нема забрана да работи во сала и не е спречен за ниту една процедура, тврди директорот Зимбаков. Обвинувањата на Кедев дека клиниката е небезбедна за пациентите ги демантира и министерот Филипче, оценувајќи ги како неосновани невистините. Министерството смета дека на доктор Кедев не му доликува во јавноста да изнесува невистини за работата на клиниката за кардиологија, на која и тој самиот до неодамна беше директор. Сметаме дека тврдењата на пронешниот директор на клиниката за кардиологија, кои апсолутно се невистините, се директен удар врз целокупниот здравствен систем, од кој тој самиот е дел. Зимбаков беше назначен за директор на кардиологија пред еден месец, две недели откако застана на чело на клиниката го разреши Кедев. Директорот тврди дека одделот и натаму функционира како досега и со ист обем на работа.